Почитувани, самиот факт што договорот за добрососедство со Бугарија беше брзоплето потпишан, без никаква консултација на стручната јавност, а уште помалку со широк национален консензус, говори дека овој договор мора да го помине тестот на народната волја, односно да биде поставен на референдум. Се работи за премногу сериозен документ, кој за век и веков ќе влијае врз нашата позиција во однос на Бугарија и ќе ги преуредува елементите на македонската државност, историја и идентитет. Граѓаните мора јасно и недвосмислено да го кажат својот став за елементите на овој договор, односно да кажат што мислат за фактот дека македонскиот јазик се сведува само на уставна категорија, а не како реалност која Бугарија ја признава, како што впрочем го прави во секој билатерален договор. Да кажат исто така што мислат за фактот дека никаде во договорот не се спомнува македонски народ, а истовремено се прави откажување од било каква грижа за македонското национално малцинство. Да кажат што мислат за фактот дека Македонија се обврзува за прифаќање на заедничка историја која може да датира до 1944 година и притоа прифаќа комисиско преиспитување и промени на учебниците во Македонија. Граѓаните имаат право и мораат да се произнесат на ваквиот асиметричен договор кој Македонија ја става во нерамноправна положба и предизвикува чувство на штета и на трајни последици по македонскиот идентитет. Затоа, ВМРО-ДПМНЕ ќе поднесе иницијатива до Парламентот на Република Македонија за распишување на референдум по ова прашање. Знаеме дека СДС упорно бега од референдумското соочување со граѓаните и затоа овие прашања ги квалификува како прашања кои не заслужуваат одговор, но ова прашање е прашање за кое граѓаните сакаат да одлучуваат. Ние, како ВМРО-ДПМНЕ, целосно сме посветени на евроинтегративните процеси на нашата земја и сметаме дека асиметрични, изнудени и брзоплети договори на штета на едната страна не се воопшто во духот на европските демократски вредности. Впрочем, добрососедство се гради со дела и со доверба, а не со негирања, со заглавување во минатото и рушење на достоинството на другата земја. Ова не носи ниту иднина, ниту европски придобивки, ниту пријателство, туку само огорченост и виткање на кичмата на македонскиот народ, на македонската држава и на македонската историја и историографска наука. СДС не смее да им го ускрати правото на граѓаните да одлучуваат за својата иднина и за иднината на својата држава. Граѓаните мора да добијат шанса да кажат што мислат за овој договор кој ги тангира нив и иднината на нивните деца. Ви благодарам.